Дневник на ТВ Плюс. Следуваат дел од денешните настани. Локалниот совет за превенција порача да запрате пачките на етничка основа. Во лифт загина 6-годишно дете. Следува вештачење. Ќе се надмине проблемот со водоснабдувањето. Избувна пожар во поранешен кристал. Шестгодишно дете вчера во несреќен случај почина во лифт во стамбена зграда на булеварот Трета Македонска ударна бригада. Полицијата нема конкретни информации како се случила трагедијата, освен дека детето го заглавило рачето, пошто било потфатено од лифтот и починало на лице место. По наредба на Основно јавно обвинителство Куманово, ќе се вештачи лифтот во кој загина детето. По наредба на Основното јавно обвинителство Куманово ќе се вештачи лифтот во кој вчера загина 6-годишно дете. Вештачењето ќе се врши на Машинскиот факултет во Скопје и треба да ги утврди причините за несреќата. По наредба на надлежен јавен обвинител, лифтот е целосно изолиран и обезбеден со полициско присуство. Во исто време обвинителот издал наредба за одземање на севкупната документација од фирмата задолжена за сервисирање на лифтот, како и прибирање на друга неопходна документација потребна за расветлување на случајот. Инаку трагедијата се случи вчера околу пладне кога несреќното дете почина во лифт во стамбена зграда на булеварот Трета Македонска. Момчето кое што живеело во стамбениот објект излегло од дома да се игра во дворот. Враќајќи се кон станот, детето од се уште непознати причини настрадало во лифтот. Соседите видно вознемирени од несреќата вела дека детето било само во лифтот и веројатно го заглавило рачето пошто било повлечено надолу, но не знаат да објаснат како дошло до смртните последици. Тие раскажуваа дека последниот месец заштитната врата на лифтот не била во функција. Според МВР, засега од непознати причини детето родено од 2010 година било потфатено од лифтот кое што починело на лице место. Несреќата се случила во 11 часот и 40 минути. Вчера на местото на настанот беа екипи од територијалната противпожарна единица Куманово и од итната медицинска помош, од каде потврдија дека детето имало повреди на главата. Инаку околу 2 часа траеше отворањето на вратата од лифтот, пошто лекарот само ја констатирал смртта кај момчето. Увид на лице место извршија увидни екипи на СВР Куманово и Основното јавно обвинителство, кои ќе ги покаже причините за настанување на несреќата. По наредба на ОЈО, телото е предадено за обдукција, која треба да утврди од што настапила смртта. Инаку зградата во која што живеело момчето е релативно нов стамбен објект, со приближно 30 станови. Представници на општината, полицијата, невладени организации, советници и пратеници денеска присуствуваа на состанок на локалниот совет за превенција. Причината за истиот е зголемен број на физички пресметки на национална основа. Низата физички пресметки на национална основа се причината поради која денеска одржа состанок локалниот совет за превенција. Статистичките податоци на СВР Куманово покажуваат дека од почетокот на годинава се случиле 5 тепачки, од кои дури 3 биле во мај. Во повеќето се вклучени малолетни лица. Надлежните истакнаа дека овие случаи се пријавени и расчистени и дека не станува збор за алармантна бројка. Додадоа дека целта треба да биде не само репресивно, туку и превентивно делување за да се речи појавата на вакви немили настани. Етнички град со повеќе националности, различити националности и мислам дека сите заедно мора да земеме учество за спречување на ваквите инкриминирани действија. Апел до сите, од моја страна, да се врат Куманово, до медиумите, до сите надлежни институции, верските заедници, локалните совети што се за безбедност, училишните совети, сите да апелираме да нема вакви нарушувања. Мора да ја подигнеме свестот и граѓаните да не се прават вакви кривични дела или прекршоци, бидејќи може многу лесно да имаме многу поголеми проблеми. Градоначалникот на Куманово Зоран Дамјановски се осврна на меѓуетничкиот инцидент кој што се случил во сабота по банална расправа во здравствениот дом, при што се повредени повеќе лица, жена и дете. Тој нагласи дека ваквите физички пресметки се вообичаени во градот, особено во летниот период. Имаме големи прослави, матурски прослави, потоа поголем прилив на економската миграција во летниот период. Многу често имаме нарушување на безбедноста на самиот плоштад, на улиците и така натаму, од разбирливи причини, поголема флуктуација на население,
можни инциденти, употреба на алкохол во кафани, во касетеноти часови. Мојата сугестија беше, особено во овој временски интервал, да се зајакне позадникарската служба, превентивната улога на Министерство на наши работи во однос на одржување и контролирање на безбедноста. Дамјановски укажа дека локалната самоуправа придонесува за безбедноста на училиштата, каде што има ученици од мешан етнички состав, со тоа што партиципира во ангажман на агенции за обезбедување. Надлежните апелираа граѓаните да не наседнуваат на етнички тензии и вакви немили настани да не креваат таборизации во градот. Ние треба како совет да дадеме еден апел до сите граѓани на општина Куманово да не му текне на некој да ја земе правдата во свој раз. Затоа се сложувам со советникот Скенер дека треба да се отвори расправа, треба да се апелира до граѓаните. Ние сите сме луѓе од крв и месо и понекогаш можеме и греши. Ама правдата никој не смее да ја земе на свој раз, без разлика. Настанот во сабота е многу тежок настан, затоа што се работи за возрасни луѓе кои ја почнаат тепачката и после некој од нив ја земал правдата на свој раце. Значи, нападот не само е врз, да речеме, две луѓе што например, учествували во таа тепачка, него нападот и врз деца, врз жена. Тие порачаа при ваквите инциденти навремено да се извести полицијата, а потоа да се остави надлежните органи да ги расчистат случаите. Општина Куманово соопшти дека на 29. и 30. јуни на подрачјето на градот ќе се изврши дезинсекција против крлежи. Со дезинсекцијата ќе бидат офатени јавните зелени површини во градот со акцент на зеленилото покрај градскиот кеј, јавните институции, установи, плоштадот, градските паркови. Дезинсекцијата против крлежи се спроведува како мерка за спречување на вектор преносливите заболувања, стои во соопштението на Општина Куманово. Од Општината соопштија дека не е препорачливо подолг период на површините, особено непосредно по извршување на третманот. Доколку временските услови не дозволат да се спроведе дезинсекцијата, тогаш истата ќе се одложи и презакаже за друг термин. Третирањето против крлежите ќе го спроведат стручни екипи од приватна компанија, ангажирани од Општината за таа намена, преку предходно распишан тендер, при што за дезинсекција и дератизација Општината одвои околу 700.000 денари. Информираат од секторот за инспекцијски надзор. Ова е прва дезинсекција против крлежи на подрачјето на Општината. Пожар избувна на последниот кат во зградата на поранешен хотел Кристал. Екипа на територијалната противпожарна единица интервенираше на терен и за еден час истиот беше ставен под контрола. Последниот кат од поранешниот хотел Кристал, кој се наоѓа во центарот на градот, денеска околу 11 часот го зафати пожар. Екипа на територијалната противпожарна единица со едно возило и петмина пожарникари еден час го гаснеше пожарот. Во истиот е причината незначителна материјална штета. По пристигнување на нашата екипа на лице место, констатирано е дека на најгорниот кат, кај што своевремено бил вешарај, дошло до опожарување. Гори повеќе, како да кажем, ѓубре. Стари кебиња, некои отпад, чаршафи, некои сталажи кои се во фаза на распаѓање. Меѓутоа, има запалено поголема количина, така да екипата се уште горе работи на догасување и расчистување на теренот. Нема опасност по граѓаните. Од територијалната противпожарна единица укажаа дека веќе неколку пати интервенирале на пожари во овој објект. Инаку хотел Кристал е во стечајна постапка неколку години, но поранешниот собственик, адвокат Звонко Јосевски, се надева дека истата наскоро ќе заврши. Сега е фактички во рацете на стечајниот управник, кој треба да си ги преземе потребните законски процедури и да се дојде до тоа да си да ги купи некој или во таа стечена постапка да се намират доверителите и да
да се најде епилог на оваа ситуација, да не ги јаде завод на времето објектите, пошто мислам дека овие објекти се од витално значење за град Куманово, кога би работеле, кога би работеле луѓе, би се во центар на градот хотел кој е работел толку години сега да не работи, па и хотел Куба исто и бања и... Причината за пожарот и материјалната штета дополнително треба да се утврдат. По високите делови од градот, последниве два дена се соочуваат со недостиг на вода. Во одредени делови вода воопшто нема, а пак во населените места каде што има, притисокот е многу слаб. Надлежните велат дека проблемот со водоснабдувањето ќе биде надминат и уште утре ќе бидат обезбедени дополнителни количини на вода преку бајпас водот. Воедно водовод апелира до граѓаните за рационална потрошувачка на водата во летниот период. Граѓаните на Куманово, кои што се наоѓаат на високи зони, два дена немаат вода. Граѓаните на улицата Барам Шабани се пожалија на слабиот притисок и на немањето вода, со што се оневозможени да ги извршуваат своите основни работи и одржувањето на лична хигиена. Своите залихи со вода граѓаните ги набавувале преку разни чесми во планинските делови на градот и од кај пријатели, со цел да може да ги одржуваат основните хигиенски дејности и за пиење. Тие посочија дека редовно ги платиат сметките за вода, а често за време на летните денови, дури и во претходните години, немале доволен дотек на вода, така што тоа им представува еден витен долгогодишен проблем. Кај нас притисокот е капка по капка. Значи, оранжериски, денеска има капка по капка. После 24 сата нема. Сега, втор ден е, како вода немаме, нема ни за пиење, ни за садови, ни за хигиена, за ништо. Што сега? Ако јадам, не смеам да јадам многу. Знае се што следува. Сега кафе да дојдете да ги направам, нема вода. Сега моментално има два дена, колку? Да, два дена, да. Толку? Да, други ден, да, како овај. И сега не знам е овај. Бидејќи на овие жести, мислим, времења, потребно е повише, нели, вода за мијење и за да се истушираме и така. Да, и има деца мали, нормално и болни луѓе, зависи од семејството, мислим, овај. Еве два дена нема вода. И лански порано, лани летоски немаш исто така вода, ма па дојдеш некој. Сега па ич нема два вода, два дена. Дојде некад напунимо шишиња, тече како ракијака се пече, нема ништо од неја. Шишиња напунимо, креје се на слонце. Абе, диктерија ќе фатимо, чуе Боже. Од ЈСП Водовод посочија дека денеска на состанокот помеѓу новиот директор на АДА Водостопанство Ромео Тренов, градоначалникот на Општина Куманово Зоран Дамјановски и директорот на ЈСП Водовод Горан Стојковски, е договорено потребните залихи од 30 до 50 литри во секунда, кои што моментално недостасуваат да бидат надополнети преку бајпас, со што комплетно би се задоволиле потребите на граѓаните. Директорот на ЈСП Водовод Куманово Стојковски упати апел до граѓаните да ја користат водата рационално и за основните потреби, со цел да можат сите жители од градот да ја имаат во потребни количини. Ја користам ова можност да се заблагодарам на новиот директор Ромео Тенков за неговото разбирање и сваќање на нашите проблеми со кои што се соочуваме и во моја име и во име на сите граѓани на Куманово, значи му се заблагодарувам што препозна за што се работи и добивме ветување дека од утре ќе биде пуштен бајпасот и проблемот со водоснабдување кој траеше претходниве два дена конечно ќе биде разрешен. Ја користам ова можност за апел до сите граѓани, значи за рационално и разумно користење на водата, пред се, значи за основни потреби пиење и хигиенски потреби, а дворовите, поливање, мијење на возила пред улици да ги оставиме за некој подоснежен период за да можеме сите да имаме доволни количини на вода. Пуштањето на бајпасот е договорен за утре, така што граѓаните кои што добиваат вода од висока зона, во текот на утрешниот ден би добиле вода во доволни количини. Во бавчата на Денко Цеков кај спортската сала денеска беше положено цвеќе и одбележени 73 години од излегување на 7 партизани од тоа место во борба за слободна Македонија. На свеченоста во организација на Сојузот на борците Куманово присуствуваа представници на Сдруженијето на армиски и полициски ветерани, Сдруженијето на пензионери, АРМ, граѓански организации и деца од градинката Ангел Шајче.
Пред присутните се обрати 95-годишниот Јордан Цеков Дане, еден од првите партизани од Куманово. Општинската организација на Сојузот на борците од НОБ во Куманово денеска одбележа 73 години од првото излегување на седумте партизани од бавчата на Денко Цеков во близина на спортската сала и уште една група од четворица борци кои што тргнале од воденицата на Ангел Тодоровски, таткото на Христијан Тодоровски Карпош. Сите заедно го сочинувале јадрото на Кумановскиот партизански одред. Пред споменикот све ќе положија представници на Сдруженијето на армиски и полициски ветерани и резервни старешини, АРМ, Сдруженијето на пензионери Куманово, граѓански организации и деца од градинката Ангел Шајче. Тие имаат за задача да појдат и да се спојат со јужномуравскиот одред, каде што ќе се борат во неговите редови за да стекнат искуство и да се вооружат дополнително со вооружување кое што овдека многу тешко го набавува. Тие тргнуваат таму и се борат со јужномаравскиот одред, 11-те партизан. На 2 август 43-та година во селото Свети Илија, на територија на Србија, формиран е Кумановскиот партизански одред, кој што доаѓа на подрачје на Козјачијата, шири иде борбени дејства и политичка активност и мошне бргу на 1 декември е формиран батальонот Јордан Николов Орце. Пред присутните говореше и 95-годишниот Јордан Цеков Дане, еден од првите партизани кој објасни како заедно со Панче Пешев, Живко Чало, Доне Божинов, Миле Кипра и други борци влегле во составот на Кумановскиот партизански одред и се бореле за слободна Македонија. На ово историско место, на 28 декември 1940 година, дојдоа велешки партизани и тоа Стојан Бошевски Буридан, Нонча Камишова, Боро Ботевски Боце Ботев, Киро Николовски, Киро Кучук. Јордан Цеков Дане, роден 1921 година, е македонски публицист и командант на 3-та македонска ударна бригада, учесник во НОП од 1941 година и поранешен пратеник во собранието на Народна република Македонија. Роден е во Куманово, во тогашното кралство на СХС, како трето дете на Денко и Вета Цекови. Детско-младинскиот фолклорен ансамбал Срма утре ќе одржи годишен концерт во Центарот за култура Трајко Прокопиев, на кој ќе ги представат кореографиите на кои работеа изминатиот период. Во 18 часот и 30 минути е предвидено дефиле низ улиците, додека 1 час подоцна е закажан концертот. Кумановци ќе имаат можност да ги видат и настапите на детските ансамбли од Бугарија и Србија, како и на културно-уметничките друштва Српски Вес и Ѓоко Симоновски. Времето денеска во Куманово беше умерено облачно со услови за дожд, а дуваше слаб северозападен ветер. Максималната температура изнесуваше 33 степени, а минималната 18. За утре метеоролозите најавуваат сончево време, при што дневната температура ќе достигне до 29 степени, додека утринската ќе се намали до 18 степени. Со оваа информација го означувам крајот на денешното издание на Дневникот. Пријатна вечер.